Денеска имаме супер понуда. Дел во Лига на шампиони, дел во Конференциска лига. Си играат реваншите од второто квалификациско коло во двете натпреварувања. Имаме три предлози, иако планиравме да има нешто повеќе, ама одиме малце со посигурна варијанта. Пред да ги чуете нашите предлози, не заборавајте да притиснете subscribe на YouTube каналот кладење.мк. Хапоел Бершева, Викингур Рејкјавик. Кец. Првиот натпревар на Исланд заврши 2-1, но на Исланд е многу тешко да се игра. Натпреварите се играат на вештачка трева и ова особено беше тешко за израелците. Можеби хендикеп за Хапоел е тоа што натпреварите нема да ги игра на домашен терен во Израел, натпреварот се игра во Унгарија, ама мислам дека сепак квалитетот ќе биде пресуден и Хапоел ќе тепа. Слован Братислава, Иберија. Кец. Ова е дуел помеѓу словачкиот и грузискиот шампион. Слован во Грузија тепаше 2-0. Ќе тепа и дома и ќе обезбеди пласман во следното коло. Копенхаген, Полисија Житомир. Кец. Очекував дека Копенхаген ќе тепи на гостински терен, односно на неутрален терен, поради тоа што украинците не играат на домашен терен. Ама натпреварот заврши 1-1. Во Данска, Копенхаген би требало да тепа. Еј, коефициентот е добар, нешто околу 1,75. Три предлог типови за денес. Ако се сложувате, препишете. Ако не, вашето размислување го чекаме во коментар. Со ново видео се гледам утре. Ајде, чао!